Животот, иако е краток со успеси и падови, сепак постои светлина која свети и за која вреди да се живее и бори со тешкоти и проблеми. Запознавање на двајца млади, започнување на врска и склопување на брак, а потоа еден плач кој за жената вреди живот. Таа веќе низината сложувалка ја склопила и формирала семејство, а во низината преградка најскопоценото нешто, низиното бебе. А зарем има нешто поубаво од ова? Но како и што треба да направите? Која исхрана е најдобра за вашето бебе? За сите новороденчиња, совети до идните мајки, а моја денешна гостинка педијатар Марина Гацова. Добре дојде во Рано наутро. Добро ве најдов и добар ден за сите оние гледачи кои во моментов не следат. Обкружена со луѓе, бебиња, зошто токму ја одбравте оваа професија? Да се биде педијатар, навистина е нешто за мене многу убаво, големо, кое исполнува и кое уствари не е само професија, него едноставно е начин на однесување, начин на живење, бидејќи нашата работа ја секогаш ја носам и дома и 24 сата во денот и цел месец и цела недела и цел месец и цела година. Значи живееме со тоа, постојано сум педијатар на секаде, каде и да се појавам и дома и во друштво со пријатели. Секогаш има некој кој ќе ме праша за совет за детенцето или за новороденчето или дали се работи за здраво или за болно, не е битно, меѓутоа мојата работа навистина секогаш е со мене. Ја доживувам како составен дел од себе, ја доживувам како нешто навистина без кое животот би ми бил сосема поинаков и сега кога би се вратила назад да бидам лекар и да одбирам повторно што би сакала да бидам, сигурно дека ќе бидам педијатар. Повторно оваа професија. Да. По породувањето мајките се вознемирени што и како треба да направат, бидејќи малечкото на кое му зборувале се грижеле 9 месеци без да го видат. Конечно доаѓа моментот кога тоа е во низината приградка. Што ќе се промени кај една мајка? Кои се незините промени со кои таа треба да се соочи? Па, веднаш кога се породи бебето, родилките, особено во првите 24 сата, навистина се наоѓаат во една конфузна состојба. Нивните емоции се измешани во однос на бебето. Секако дека тоа е нивното најмило, тоа е она кое го чекале 9 месеци, грижата за тоа дали тие ќе одговорат на вистина како мајки за тоа бебенце, дали ќе можат да се грижат доволно, дали ќе му го пружат сето она кое му е неопходно на бебенцето, секако дека доведува до една посебна ситуација кога мајките се расеани и на кои навистина им треба помош, барем во првите 24 часа по породувањето, особено зборувам за оние кои имаат прво бебе, за првородките. И заради тоа ние секогаш кога се породи некоја жена, прво и она спонтано кое си го прашуваме персоналот меѓу себе, првородка или второ или трето е на жената, бидејќи поинаков е односот на мајката која веќе има други деца, а од онаа која има прво бебе, да. Секако дека на таа родилка во првите неколку дена и е неопходна стручна помош, а подоцна во фамилијата повеќе разбирање, емотивна поддршка, бидејќи самото новородено е навистина нешто најубаво кое што се случува во фамилијата и кое предизвикува најголема грижа и најголема растроеност околу неговата благосостојба. По внесувањето на бебето во домот, новороденчето, односно новиот член на семејството, во текот на 9 месеци бебето растело во идеалниот сензорен свет, во многу помирна средина отколку она во надворешната. Затоа за бебињата е сепак голем предизвик. Кој е најлесниот начин за да му се олесни таа ситуација на бебето за навикнување на светот? По породувањето бебињата доживуваат еден голем стрес. Еден период на адаптација кој трае неколку часа после породувањето. Зборуваме како за физиолошкиот дел, така и за емотивниот дел. Околу физиолошкиот дел настануваат драстични промени кои ние, педијатрите кои се занимаваме со работа со новороденчиња, го знаеме и затоа кажуваме дека тој период на адаптација е навистина многу важен за понатамошниот живот на детето. Доаѓа до драстични промени на крвотокот, кој се разликува од оној кој што се наоѓал кај бебето додека било тоа во мајката се уште. Доаѓа до драстични промени во дишните патишта.
тие не се слободни, треба да се ослободат. Детето да почне да плаче и со првиот плач внесува доволна количина на кислород, односно на воздух, кој ќе го припреми тоа белодробие, тие дишни патишта за понатамошниот живот. Значи, тоа се физиолошки промени. Доаѓа до промени во смисол на терморегулацијата, ние стручно го нарекуваме тоа, односно промени на викнување на температура од 37 степени, која веднаш се симнува на 18, 20 или 25 степени во родилната сала. Значи, тоа се такви стресни моменти за бебето, кои навистина и самите некои се прашуваме, мора да имаат генетски вграден капацитет за сето тоа го надминат и на тој начин се адаптираат и се створат навистина здрави личности способни за понатамошниот живот. Заради тоа, првите 2 часа после породувањето, бебињата имаат посебен третман. Тоа следење некако нас не ослободува, оние кои работиме со бебињата, до 4-тиот саат. Бебињата се прифаќаат и се обидуваме кога ќе се породат веднаш, се прифаќаат на посебни лежишта или така наречени вормери, кои ние си ги нарекуваме. Тоа се подлоги со греачи. Секогаш се прифаќаат на топли пелени, кои се обидуваме да бидат што потопли, односно блиско до телесната температура на мајката, со цел тој стрес кој тие го доживуваат да биде што помал, да им се створи една средина во која тие помалку ќе патат кога ќе се прилагодуваат на надворешните услови. Бидејќи суровоста на надворешната средина во однос на тоа каде биле дотогаш бебињата е навистина неспоредлива, голема е. Се стават на топли пелени, се прибришуваат, не се бањаат, се третираат, им се пресекува папчето, веднаш им се покажува на мајката бебето и да ви кажам најубавиот момент за сите тие акушери, акушерки, гинеколози, педиатри кои работат со бебињата, е моментот кога бебето ќе се постави на града, односно ќе се воспостави оној контакт кожа на кожа и кога мајката прв пат ќе си го осети своето бебенце се уште додека е во родилната сала. Тоа е еден голем предуслов за да се задржи таа емотивна врска меѓу мајката и новороденото. И сме забележале од искуство, не можам да кажам дали се следени тие трендови, меѓутоа сум забележала од искуство дека дечињата кои имаат во првите неколку минути воспоставено контакт кожа на кожа, значи ставено на кожата на мајката голо бебе, тие бебиња имаат подобра емотивна врска и полесно се прилагодуваат на доење. Така. Дали родителите треба да ги будат своите новороденчиња на секои 4 часа за да ги нахранат? Ова е сосема нешто друго веќе од она кое ние секојдневно го работиме првите 3 дена, односно 72 часа додека се родилките во родилиштето. Додека се во родилиштето и додека се уште не може да се воспостави ритм на доење, ние препорачуваме слободно доење. Тоа значи дека секогаш кога ќе се разбуди бебето и ќе побара да се дои, секогаш треба да се подои. Тоа треба да се задржи во првите недела или 10 дена, зависно од тоа кога мајката ќе има веќе доволно млеко за да си го нахранува своето бебе. Во тој случај се препорачува слободно доење и на половина сат, и 2 сата, и секогаш им кажуваме кога они се жалат, ама докторке, оно е гладно и постојано сака да цица. Секогаш им кажувам дека неговите потреби, кои се зголемуваат вториот ден за исхрана, не можат понекогаш кај сите мајки да го следат лачењето на млекото. Значи, се уште доилката нема доволно млеко за да си го своето дете нахрани целосно, комплетно, за да тоа биде мирно 2,5 или 3 часа. Так. Поради тоа се јавува таа потреба од постојано цицање на половина саат или 1 саат. Меѓутоа секогаш кажувам, бебето се дои со главата. Значи треба да се мајката психички припреми дека ќе си го дои своето бебенце, да се релаксира и покрај неговата вознемиреност, да си го стави на града со цел, бидејќи со цел не да се само задоволат хранителните потреби, него да се задоволи емотивната врска меѓу мајката и бебето. Тоа е она кое е најважно во првите неколку дена после породувањето. Доколку тој период се надмине, кој е навистина тежок, бидејќи и мајките родилки се пациенти, тие се изморени, слабокрвни од самото раѓање. Ние сосема ги разбираме. Многу им е тешко вториот ден кога им кажеме дека веќе треба целосно да се посветат на своето детенце. Се обидуваме да им помогнеме колку што можеме, додека се во родилиште. Меѓутоа, основната улога треба да бидат припремени дека треба тие самите да си ја одиграат.
таа емотивна врска меѓу децата, бебето и мајката да не се прекине, да останат покрај нив, сепак е најважно. Наредниот ден, веќе третиот и четвртиот, се воспоставува еден нормален ритм на доење и потребите на детето за доење ќе бидат веќе самото тоа ќе си постави на 2,5 до 3 часа, бидејќи ќе има квалитетно, убаво хранење, кое нормално треба да го задржи тој ритм на празење на желудничето и повторно внесување на свежа храна. Така. Совет како да се смири плачливо бебе? Па, да ви кажам наискрено, тоа е најголемиот проблем во фамилиите откако бебето ќе си отиде дома. Ако бебето плачи, тогаш сите се вознемирени и не само родителите, него и најблиските роднини, и колку повеќе народ се собира околу бебето, сите даваат свое мислење со цел да помогнат, а се ствара една конфузна ситуација. Некој спомна дека многу му е ладно, вие го замрзнавте ова бебе, па се покачи температурата во просторијата некаде и до 30-35 степени, верували ни доаѓа со термометрите до 33 степена. Детето е препокриено со оние најнови покривки кои веќе се припремени за дочекување на бебето. Тоа е, него му е жешко, бидејќи не знае да каже поинаку своето незадоволство, освен да плачи. Бара повеќе да цица, бидејќи е жедно и губи течности. Таа нервоза ствара нелагодност и кај мајката доилка, нејзината растревоженост исто така влие врз нормалниот процес на доење, на лактацијата, таа лесно се намалува и се затвора еден круг кој многу често ги донесува во амбулантите кај матичните доктори или пак кај нас на оделение во нашата неонатолошка амбуланта. Значи, децата треба, бебињата треба, од кога ќе се однесат дома, да се обидуваме да ги чуваме на некоја умерена температура, некаде околу 22 степена, најмногу до 25, и тоа само при бањење и при пресоблекување на бебињата. Во спротивно, често да се проветруваат просториите каде се бебињата, да нема многу контакти со постари лица, со деца кои во овој период од годината се најчесто вирозни, ако не друго, носење им течат на поголемите деца. Колку е возможно тоа да се избегнува. Секако дека таму каде што во фамилијата има повеќе деца, тоа не може да се избегне целосно, меѓутоа барем доколку се болни дечињата да бидат малку подалеку од бебето, иако се во истата просторија. Останатото околу негувањето на децата треба да се внимава околу пресоблекувањето, начинот на облекувањето, значи освен температурата во просторијата. Нелагодноста на детето не му доаѓа само ако е гладно, само ако е прегреано, ако е за пресоблекување треба да се провери памперсот или ако во крајен случај детето секако плачи и секако е вознемирено, во тој случај треба да се размота, да се преповие, да се пресоблече, да се облече во новија лиштенче, може би нешто го стегало, ластикце од памперсот или нешто. Секоја нелагодност детето ја манифестира со плачење. Во секој случај детето треба да плачи. Значи, повремено треба да плаче. Тоа не е кукла која ќе се донесе дома и ќе биде мирна, нели? Или само ќе спие. Ако само спие, прво јас што прашувам кога некој ме праша бебето само спие, тогаш јас се прашувам, а жолтко ли е? Значи, ако има новороденачка жолтица, а не е доволно подоено детенцето, тоа настанува едно субхидрирање, значи намалување на течностите во организмот и заради тоа може да биде и поспано. Значи, тоа секако треба многу внимателно и многу суптилно да се следа состојбата на дечињата. Во секој случај, секој се препорачува, доколку се забележи некое необично реагирање на новороденчето, претерано плачење или претерано спиење, па незаинтересирано за исхрана, треба секогаш родителите да не бидат многу храбри и навреме да си го однесат во најблиската амбуланта кај матичен лекар или пак во нашето родилиште на неонатолошката амбуланта. Така, која е идеалната тежина кај новороденчињата? Идеална тежина не постои кај новороденчињата. Новороденчињата се раѓаат како доносени новороденчиња со една оптимална тежина која велиме дека се движи над 2,5 кила, па некоја се раѓаат и над 4, над 4,5 и сето тоа е идеална тежина за нив. Сега, кога зборуваме за идеално напредување која би било, тоа е, ние кажуваме педиатрите, граничното, 170 грама на недела дена. Значи, тоа е онаа долна граница која дозволуваме. Децата напредуваат и до 250 грама неделно, што значи до кило и кило и 200 месечно. Меѓутоа, дали има разлика дали детето е на доење и на дохрана по формула или само исхрана по формула.
Секако дека тоа го одлучува лекарот или во оние ситуации каде лекарот не се наоѓа блиско до бебето, луѓето се дислоцирани по различни временски услови или од различни неразлични причини, многу често и самите воведуваат исхрана по формула и доколку тоа го воведат секогаш, ние инсистираме да не биде тоа кравје млеко, да не биде козјо млеко, него да биде некаква си формула. Оние кути од млеко во прав кои се продаваат во аптеките. Така им објаснуваме едноставно на родителите, бидејќи треба да им се објасне за да те разберат. Така. Која е негата и хигиената на новороденчето? Веќе спомнавме, но малку по... Да. Она нега која ние си работиме секојдневно на оделението е она која мајките додека се овде, обично вториот или третиот ден го видат, бидејќи првиот ден, како што реков, и тие се пациенти, изнемоштени, анемични, многу често се бремените жени во состојби на анемија, така да многу не забележуваат што се случува околу самото бебе во првите 24 сата. Меѓутоа во вториот ден, веќе и третиот, ние инсистираме мајката повеќе да учествува во негувањето на детето. Па некојаш доаѓа до негодување од страна на мајката, доколку таа не е психички припремена, доколку не е физички припремена за да го прифати своето дете, ние секако дека се разбираме во тој поглед. Инсистираме малку повеќе, оставиме, ама ако видиме дека навистина родилката не е во состојба да го прифати од било која причина, целосната грижа како за првиот ден ја продолжуваме и вториот ден, па дури и третиот пред самото одење на мајката во домашни услови. Негувањето на бебето значи продолжување на она негување кое секојдневно го правиме. Сега во последните 15 на години кај нас папчињата се клемуваат, значи со специјални пластични штипки и на 48 сата после завршувањето тие штипки се вадат. Пред одењето веднаш се вадат штипките и децата си одат само со остаток од папчаник од дома. Тоа не е ништо патолошко. Луѓето многу се плашат од тој дел и се сметаат дека нешто ќе се отвори или дека нешто ќе се случи, па детето ќе направи некој проблем во смисла на искрварување. Не. Кога извадена штипката, тоа значи дека докторот кој ја извади штипката гарантира дека тоа папче е целосно здраво, мумифицирано, затворени крвните садови и нема опасност од него од некакво искрварување. Ние препорачуваме комплетна нега на детето со бањење и миење под вода која течи, значи текуча вода, да не биде устоена. Може бебенцето со купки да се бања во оние кадички за бањење на децата, меѓутоа поливањето со вода, она последно миење, плакнење, што би го рекле во нашиот крај, нели? Плакнењето со водата да биде со чиста вода од страна под чешма или со посебен сад, зависно од условите во кои што живеат и каде што се чува детенцето. Доволно е пребришување на папчето. Пребришување, отапкување со крпата или со пелена со која се пребришува и самото бебе. Никаква посебна нега после третиот ден не му треба. Некаде 7-иот до 10-иот ден папчето самото ќе се отпадне. Без никакви последици, најчесто, во најголем број случај, бидејќи голем дел од мајките сметаат дека со падањето на папчето, ова морам да го кажам во детали малку, останува една папна раничка која влажи и тоа е сосема нормално. Од таму нема никаква опасност, нити е пак тоа инфекција. Таа папна раничка останува 24 сата. Нема потреба од никаков третман. После 20 и миење, значи треба детето да се мие, да се бања, механички да се чистат бактериичките или некои други микроорганизми кои би дошле во околината на папната рана, таа се затвора спонтано и се повлекува во внатрешноста на папчето без секреција или без некакви проблеми. Нормално е во наредните неколку дена на бенкичката да се појави некоја секреција, бидејќи тоа е заради заздравувањето на папната рана. Ако продолжи повеќе од 2 до 3 дена, во тој случај е неопходен третман или да се појават кај лекар. Останатото околу негувањето, рековме, околу бањењето, треба да бебињата да се бањат секој ден во првите да речеме месец или 2, сега сето тоа зависи од условите во кои што живеат луѓето. Треба да се бањаат секој ден со купки кои се точно за бебешката кожа прилагодливи, не со некакви си несоодветни третмани, заради тоа што се јавува алергија, контактна од тие препарати кои ги користат. Не значи дека тоа што е најскапо и е најдобро, што значи треба само да биде декларирано како да е за бебе. Бидејќи сите производители се трудат она што е за бебе да биде најквалитетно и соодветно прилагодено за кожата на бебињата.
Во поново време памперсите се користат, влажните марамици многу се користат, сепак тоа се хемиски материи со кои се натопени влажните марамици. Ние докторите не ги препорачуваме за секојдневна и постојана употреба, бидејќи може да се јави контактни дерматити, односно црвенило на газињата кај дечињата, бидејќи таа кожа се суши и ако недоволно се негува со заштитни креми, може да дојде до зацрвенување и до болна осетливост на тој дел од телото, па заради тоа и бебињата во тие случаи многу често се многу вознемирени, многу плачат. Миењето со вода е најдобра нега за бебето. Со чиста вода во текот на денот, на секое пресоблекување доколку има потреба. Важните марамици се оставаат за итни ситуации или во состојби каде е потребно одење излегување од дома, одење на вакцинација, на контрола кај лекар или така натаму, или во моменти кога е неопходно. Значи, не постојана нега со влажни марамици и прибришување, бидејќи ја иритираат кожата на бебенцето. Така, во која положба треба да спие бебето, дали на стомак или пак настрана? Околу спиењето на бебето во последните 15 години ние, кога станавме болница пријатели на бебињата, го припативме ставот дека бебињата треба да спијат исклучиво на грб. И јас како педијатар ќе ви кажам дека работам долги години и дека и мене тоа ми беше многу необично, бидејќи нашите бебиња по традиција спијат настрана. На едната или на другата страна, во случај да не поврнат, па да си се аспирираат, па да се загрцнат и да не се направи некаков проблем. Меѓутоа, долгите едукации кои ги имавме претходно не убедија дека испиењето на грб нема да му направи никаков проблем на бебето. Секако дека малку скептично, малку со неповерение започнавме, тоа зборувам за 2000 и некоја година, прва, втора, со неповерение почнавме и ние во болниците да ги ставаме бебињата така. Па кога видиме дека малку има нагон на повраќање, го подместиме настрана. Меѓутоа сега, со толку големо искуство како што ги имаме, ви кажувам дека сосема е безбедно лежењето на грб и препорачуваме лежење на грб. Традицијата во некои други земји бара лежење на стомак, како што е, например, во Финска. Таму бебињата лежат на стомак. Значи, сепак останува на традицијата. Кај нас традицијата беше децата да лежат настрана. Последниве години ја имаме, последниве 15-16 години ја имаме прифатено новиот став и видовме дека тоа е сосема во ред и дека не сме имале досега ни еден проблем. Заради тоа препорачувам дека не е страшно бебето да лежи на грб и дури препорачуваме да лежи детето на грб и тоа во долните 2/3 од креветчето. Зошто така? Ќе ви објаснам зошто така. И секогаш бебињата така лежат и во болница. Бидејќи кога се препокриваат бебињата, ако се поголемки, тие преткаат и полека се повлекуваат во долниот дел на креветчето, се додека не добрат со ножињата на прегратката од долниот дел на креветот. Во тој случај има опасност ако е заглавено ќебенцето од едната и од другата страна, како што најчесто прават мајките во креветчето за да не се открие бебенцето, има можност да се вовлече под ќебенцето и не дека нешто кој знае страшно ќе се направи, меѓутоа ќе се разбуди, ќе плачи, ќе биде вознемирено. Значи постои опасност за нелагодна состојба на бебето. Заради тоа, додека е помало бебето, препорачуваме во долните 2/3 од креветчето. Како тоа значи дека ножињата да се што поблиску до долната прегратка. Тогаш се поставува ќебенцето врз нив и така и се покриваат бебињата. Во ред. Дали бебето може да се носи таму каде што има многу луѓе и дали од таа гужва тоа може да добие некоја бактериска инфекција? Секако дека бебињата треба да се во една благосостојба и да се обидуваме таа благосостојба да им ја некако обезбедиме секаде каде што ќе се наоѓаме. Тоа не значи дека не треба бебето да се однеси кај бабата, дека не треба да се однеси кај пријатели, секако дека треба. Меѓутоа, не во средина каде што се пуши или па на роден ден каде што на поголемо дете каде што има повеќе од 20 деца. Так. Кои сите сакаат најмалото бебе да го видат, да го гушнат, нели, и да му пренесат некаква инфекција. Бидејќи знаеме дека дечињата во текот на првите 3 години се често болнички, особено со течење носе, може да се рече дека тоа е нормална една ситуација. Заради тоа препорачувам носење на бебиња во надвор од дома, секако тоа бебе не може дома да биде затворено. Меѓутоа сепак да се обидуваме да му ги задржаваме условите кои што ги има дома. Ако се однеси нагости некаде, да биде во посебна просторија или некаде каде што нема многу гужва, или и да е во истата просторија ако се присуствуваат помал број на луѓе здрави,
нема да му смета на бебенцето да биде пренесено и во друг дом, нагости да се однесе некаде, ако не се пуши во просторијата каде престојува. Значи, сепак се апелира дека бебето не треба дома да биде затворено. Не треба да го ремети редот во фамилијата. Не треба да представува нешто вонредна, која е вонредна ситуација во фамилијата ќе намерне. Тоа треба да представува извор на радост, на среќа во фамилијата, да му се радуваат сите, меѓутоа сепак со со едно поголемо внимание, да не се на некој начин разруши нормалниот комодитет на бебенцето. Така. Дали се задолжителни вакцините на бебето и на колку време треба да се вакцинира бебето? Во текот на престојот на бебињата на нашето одделение, нашиот оддел, секако дека се вакцинира хепатит Б вакцина. Тоа е вакцина која е воведена 2003 година и која според законот за имунизација на децата, за вакцинирање на дечињата е обавезна вакцина, доколку родителот изричито со одредена причина не се потпише велиме ние и не си ја сноси одговорноста за неговата желба да не се вакцинира детето. Бидејќи заштитувањето на детето од хепатитот Б, тоа е па посебна приказна, за која не треба многу да зборуваме и е многу важно за здравјето понатаму на детето. Вакцинирањето со хепатит Б се започнува во родилиштето, неколку часа после породувањето. Значи, во првите неколку часа, се уште мајката додека се наоѓа во, да не речам, таа состојба после породувањето, кога треба да се средува, бебето е кај нас, ние го негуваме, додека се избања. Во тој период, со првата нега на детето се става и првата вакцина кај бебето. Ревакцинирањето, значи за да е комплетно вакцинирањето, конкретно за таа вакцина која ние започнуваме во родилиштето, ревакцинирањето е на месец дена, значи после 30 дена и во 6-тиот месец. Тоа се 3 дози кои во овој момент се смета дека се сосема доволни и со последните, јас кои ги имам најдено податоци, обезбедува заштитување на детето од 15 до 17 години. Отприлика тоа е масовна употреба на вакцината, можеби е доживотна имунизацијата и заштитата, нели, од хепатитот Б, меѓутоа вакцината масовно се употребува во толку временски период и во овој момент се гарантира дека нема потреба од втора вакцина, односно од ревакцина. Барем во денешни услови. Медицината оди напред, секој ден се случуваат нови работи, се откриваат нови работи, можеби за една година, ова и јас нема да го зборувам, ќе го зборувам сосема поинако, па заради тоа и педиатрите се тука, нели, да си ги следат новините и да си ги следат новите ставови. Значи, до овој момент состојбата е таква. Понатаму вакцинирањето на детето продолжува во диспанзерите, односно во советувалиштата кои ги има во сите градови, по различен начин, организирано така како што дозволуваат условите и бројот на дечињата во таа општина. Се вакцинираат по календар за имунизација, кој си е за цела наша република унифициран, заеднички календар за имунизација. Сега ги имаме со тие нови вакцини, кои се петовалентни вакцини, хексовалентни вакцини, што значи со еден убод детето добива повеќе вакцини, а не како на времето кога секоја вакцина се посебно се пласираше, така да тоа беше многу потешка ситуација. Вакцините, сега да не се ставам во ситуација, нели, да ги фалам, меѓутоа вакцините си се безбедни за нив, постојано се слуша, постојано се гледа, а на овие форуми мајките секако споделуваат најразлични искуства со нив, несаканите ефекти во однос на она, бидејќи јас долги години работам со деца повеќе од 30, околу 30 на години. Значи, порано ги имавме, зборувам за пред 20 и повеќе години, имавме повеќе несакани дејства, мада не беа тие некои посебно сериозни, повеќе локални реакции со покачени температури. Со новите вакцини имаме добри искуства, бидејќи има многу благи симптоми на несакани ефекти од вакцините. Безбедни се, затоа гарантираат производителите, гарантираат дистрибутерите, гарантира нашето министерство и специјалната служба која се занимава со имунизација, така да мислам дека ова ми е секојдневие, верувајте, сите мајки истото тоа ме прашуваат и на секое посебно сето ова го објаснувам, дека сметам дека навистина дечињата во нашето подречје, каде се уште имаме појава, макар да спорадично, на некои заразни заболувања, па и тропски заболувања, не треба да помислуваме децата да си ги оставиме не вакцинирани.
Особено светот стана едно мало село, ја стално кажувам, светот стана многу мал, раздвиженоста на луѓето е многу голема, обезбедувањето на овие летови постојано, шетање на луѓето од еден крај на светот во другиот крај, која е прекрасна работа, меѓутоа тоа е и лоша работа во поглед на заразните заболувања кои можеме тропски заболувања да се донесеме на нашата територија, кои веќе ги рачунаме за искоренети. И заради тоа, околу вакцинирањето на вистина не треба ни да размислуваме дали треба да се вакцинираме или не. Така. Доењето е најздравата храна за бебето, но што треба да се направи доколку се појават проблеми при доењето и како да се зголеми количеството на млеко? Доењето е еден многу сложен процес. Да се воспостави доење, верували или не, е многу тешка работа, бидејќи после, како што спомнав, првите 24 сата и покрај тоа што се става детето нели да се подои, некои од мајките се настрпливи со изговор дека јас сега немам млеко, дај ми шише, моето дете е плачливо, гладно и така. Значи, многу е тешко да се разубеди мајката дека тоа е еден нормален процес и дека детето не плаче секогаш заради тоа што е гладно, бидејќи природата си го направила своето. Потребите на бебето во првите ден, два, се толку колку што има млеко мајката. Така. Бидејќи во секој случај детето, доколку почне да го храниме со храна со формула, со шише, во тој случај тоа дете многу потешко ќе се навикне на цицање во наредните третиот, четвртиот или пак петиот ден. Освен ако не постои сериозна контраиндикација од страна на мајката, во смисол мајка која не може да дои заради примање на некакви лекови, заради примање на болест, заради нејзината физичка или психичка состојба и така натаму. Значи, или пак ако постојат некои контраиндикации од страна на детето, велиме. Аномалија во устичката, промени во устичката кај детето кога тоа не може, или е болно тоа детенце, или е било во инкубатор неколку дена, па таа врска, емотивна врска помеѓу мајката и бебето е, да не речам прекината, него малку ослабена, бидејќи детето сака внимание од мајката од првиот момент, тоа е една нишка која не смее да се прекине. Доењето, за да се воспостави, како што реков, е еден сериозен процес и е поврзан со повеќе компоненти, повеќе работи кои можат да помогнат или да одмогнат при процесот на доењето. Секоја мајка која е родила и која има млеко треба да дои. И треба психички да се припреми дека треба да си го дои своето бебе. Јас секогаш кажувам на визита кога поминувам дека кога видам дека мајката има млеко, а има проблеми со доењето, во смислу на нетрпение, не е таа крива за тоа, не обвинувам никого, него едноставно нејзината психичка состојба е таква да нема трпение или не знае или премногу сака во моментот, а не бива да го постави своето детенце и секогаш кажувам релаксирај се и бебето ќе си го подои со главата. Значи, ако ти психички се припремиш дека ќе си го доиш бебето и дека тоа ќе те прифати, бебето ја чувствува нервозата на мајката, нејзината нелагодност, со движењата, со манипулирањето околу бебето и станува уште повознемирено. Кога мајката е вознемирена, бебето е уште повознемирено. Значи, најдобар совет за да навреме дојде млекото, за да навреме мајката има доволно количина млеко за да си го подои, е релаксацијата на мајката. Само нека му покажува на своето бебе дека многу го сака, дека ќе му го пружи најубавото, дека се грижи за него и дека благосостојбата нема да му ја променува, во тој случај јас мислам дека се би било во ред. Так. Значи, психичката релаксација на мајката и нејзината припременост дека треба да си го подои бебето. Останатото во ретки случаи може да има проблем околу процесот на доењето. Ќе се надоврзаме на прашањето доколку некои од мајките би се одлучиле за вештачко млеко за нивното бебе. Дали тоа е добро за бебето? Тоа не е добро за бебето. Тоа воопшто не е добро за бебето ако не постои некоја сериозна причина поради која не треба да биде доено бебето. Како што реков, причина од страна на мајката, мајки кои примаат лекови, мајки кои имаат некаква болест која може да се пренесе со млекото. Тоа се ретки случаи, меѓутоа секако дека има, нели? Самата конституција на дојката кај мајката, која навистина тешко може да се прилагоди за тоа детеца да цица. Во тој случај не би требало, во спротивен случај не би требало да мајката се откаже од доењето и рече едноставно не сакам да го дојам моето дете. Сме имале такви случаи, тоа е исклучително ретко.
особено мајки кои имале прво, второ детенце, па или трето сега е ова, и речат едноставно, јас ни првото не го доев ни второто, бидејќи имав сериозни проблеми, не сакам повторно да поминувам ни 100 пат низ таа Голгота, и едноставно си донесе кутија заедно со сите други потребни работи кои требаат кога дојдат на раѓање во родилиштето. Значи, тие мајки се обидуваме да ги убедиме и покрај тоа што претходно не успеале, ретко успеваме, да ви кажам неискрено, кај некои успеваме да ги разубедиме, меѓутоа сепак ќе почитуваме и желбата на мајката, бидејќи таа одлучува дали ќе го дои своето бебе. Ние сме овде да апелираме, да укажуваме на позитивните работи, на негативните работи околу исхраната по формула, меѓутоа мајката е онаа која последна решава дали ќе си го дои своето бебенце или не. Секако дека вештачката храна, како што ја нарекуваме така, жаргонски, или исхраната по формула, е посоодветно решение отколку хранењето со кравјо или козјо млеко. Доколку мајката реши веќе целосно да не го дои своето бебе, во тој случај ние апелираме тоа да е сепак некоја од формулите. Така. Која е исхраната на доилката? Околу исхраната на доилката сме имале така, да не речам, контакти, разговори со голем број на колеги, на кој начин треба доилката да се храни и дали треба таа да не консумира одреден вид на храна, бидејќи тоа дополнително ќе му ја влоши состојбата на детето или ќе му се направат повеќе гасови или ќе стане детенцето повознемирено. Верувајте дека околу оваа работа бев испровоцирана и се така потрудив по интернет да ги видам ставовите на поголеми педиатриски асоциации, како што се Израелската асоциација, Англиската или Америчката педиатриска школа. Никаде не најдов диета за родилки. Значи, храната која родилката, и тоа и го препорачувам на сите родилки, храната која доилката сега си ја јаде, дали е тоа граф, секогаш ме прашуваат за граф, секогаш ме прашуваат за леќа, за спанај, за зелен кромит или за не знам, она кое содржи најмногу железо. Тоа се уствари производи кои имаат најголема количина на железо и која и така најчесто анемичните слабокрвни родилки, ако ја отстранат, детето нема на кој начин поинаку да добие железо и тоа станува слабокрвно и сето тоа се потенцира. Храната која мајката ја јадела претходно не е нешто непознато за бебето. Таа си ја јадела и додека била бремена. Сега не преферираме жена која не јадела граф да јаде граф, нели? Так. Зборуваме за храна од нашето поднебје и за жена родилка од нашето поднебје. Ако она претходно си консумирала храна која е веќе позната, нема никаде во литературата пишано дека треба да се држи диета од таа храна, односно да не се консумира. Сметам дека, не кажувам унифицирано за сите педиатри, и јас сметам дека тоа е сосема неоправдано, бидејќи коликите инфантилни или грчевите кај бебињата секако се јавуваат и сосема се од друга причина, а не од исхраната на родилката. Тие се од причини кои, бидејќи цревцата на бебињата се стерилни, а ќе се населат со бактериички во првите неколку недели после породувањето и тој период мора да се преброди. Доколку е несносно, нели тоа се во поголеми, или родителите едноставно тоа не може да се справат со такви проблеми околу коликите на новородените, околу болењето на мешето на новороденото, во тој случај ние имаме некои препарати кои ги даваме, капкички за деца, со цел да се ублажат тегобите и да се преброди тој период за колонизација на цревата, велиме. Односно, населувањето на цревата со оние сапрофитни бактериички кои треба да ги имаат доенчињата, а тие најдобро се добиваат со исхрана со мајчино млеко. Повторно ќе кажам. Значи, бебињата кои се доени имаат помалку, не значи дека немаат, меѓутоа имаат помалку стомачни тегоби отколку бебињата кои се на исхрана по формула. А како може да се знае дали новороденчето јаде доволно? Дали новороденчето јаде доволно, најдобро тоа самото ќе ви покаже доколку сака да цица. Ова го кажувам после 4-тиот и 5-тиот ден, кога веќе мајката има доволно млеко за да си го подои своето бебе, а тоа секоја родилка го знае, и доколку бебето сака да цица на секој сат или на секој половина сат, нема квалитетно спиење, нема квалитетен сон, тоа е најдобар и не напредува на тежина, веќе е последното кое ќе се установи отколку детето ќе се однесе кај матичниот лекар или во амбуланта било каде.
Значи, тежината ни е најдобриот показател дали детето доволно се храни и како се храни. Бидејќи имаме и состојби кога мајката си има доволно млеко, меѓутоа бебето едноставно не може да се храни. Тогаш докторот треба да ја бара причината која е зошто тоа дете не може квалитетно да се подои. Дали причината е од страна на мајката, дали од страна на бебето или па причината во взаемната поврзаност. Едноставно не е во ред или не е правилна самата поврзаност во процесот на доењето помеѓу мајката и бебето. Значи, најдобар показател дека бебето не е доволно подоено е честото будење на бебето, немање на квалитетен сон и не напредување на тежина на бебето. Заради тоа ние во картончињата кажуваме дека во текот на првата недела, најмногу до 10 дена, обавезно треба еднаш да се посети советувалиште, лекар, амбулант или било како со цел да се измери тежината на детето. Дали може да се патува со бебето? Дали се тоа препорачува? И кога може веќе? Да, со бебето може да се патува. Со бебето се патува веднаш и после породувањето. Меѓутоа како се патува е веќе тоа е проблем, нели? Так. Заради тоа реков јас, бебето е нешто најубаво кое се донесува во фамилијата. Тоа не треба да ги поремети навиките на фамилијата, меѓутоа, целосно кажувам, меѓутоа треба фамилијата да се прилагоди на неговите потреби и да му обезбеди благосостојба. Во денешно време, секако дека превозните средства не се како оние што беа пред 20 години и воопшто не е никаков проблем да се патува со бебе. Треба само да му се обезбеди она кое му е неопходно. Храна, да му е топло, можност да се преповие тоа бебенце и нема никаков проблем за да се нити има некаква забрана детето да се пренесува од едно место на друго, да се оди на одмор, сето тоа ме прашуваат повеќе во летните месеци, зимните месеци ме прашуваат дали да се носи на зимување, а зошто да не ако фамилијата планира зимување, меѓутоа секако детето да биде сместено во услови како што би биле и дома. Така. Како што треба да се направи доколку бебето настине? Како што и веќе спомнавме дека доколку се однесе некаде во голема гужва може да дојде до Инфекцијата кај новороденчињата и доенчињата во првите месеци од животот се посериозна ситуација на која треба веднаш да се обрнува внимание. Самото затнато носе кај новороденчињата и кај доенчињата, кажувам, особено во првата половина од првата година, секако се сериозна работа. Никогаш не треба да ги занемариме и никогаш не треба да не се јавиме кај лекар да го види бебето. Зошто? Причината е поради тоа што од кај нив многу брзо се симнува инфекцијата. Значи, она која била инфекција на горните дишни патишта, многу лесно и многу брзо може да се искомплицира и да се симне во долните дишни патишта и да направи сериозно пореметување на здравствената состојба на детето. Заради тоа, течењето на носето, затнато носење, кивање, особено одбивање да цица или цицање во, ако тоа се работи за многу мало бебе, или цицање на рати. Она се заморува, па плаче, па почне да цица со затнато носе. Самиот замор на бебето треба да биде силен аларм за родителите дека треба веднаш детето да се однесе кај педијатар да се прегледа. Така. Бебешките акни се чест кожен проблем кај бебињата. Причина и третман за бебешките акни? Па тоа не се баш акни, нели, она што се јавува кај бебињата, ние тоа го нарекуваме атопичен дерматит или контактен дерматит или интертригенозен дерматит, значи сето тоа е дерматит, воспаление, промена на кожичката кај бебето кој може да настане од најразлични причини. Дали е алергична причина, па кај поголемите деца зборуваме веќе, мислам доенчиња поголемите зборуваме, или е контактно кај малите интертригенозните, особено во пеленската регија, значи испод памперсот, поцрвенување на кожата. Детската кожичка или бебешката кожичка е многу осетлива и многу вулнерабилна. Реагира на надворешното влијание многу брзо, зацрвенува, станува груба, дури ако и не се делува навреме, почнува да се ствара рагади, односно да пука и во тој случај навистина, уште на почетокот апелирам да се веднаш јави кај лекар и таа да се лекува. Лекувањето може да биде само со негување. Нешто се греши во негувањето на децата. Заради тоа, кога ги испишуваме децата, ние самите кажуваме нега на кожа, нега на папче и нега на очиње. Значи, тоа се најосетливите регии на кои треба посебно да обрнеме внимание. Што тоа значи? За папчето веќе кажавме што треба да се прави. За кожичката кажав исто. Бањење со соодветни несуви купки, значи бањење, негување, премачкување во кожичката која е изложена повеќе на влијание на
да речеме на излачевините, на памперсите, особено во таа пеленска регија, ние така ја нарекуваме тој дел, значи посебно внимание бара кожичката во пеленската регија. Тука најчесто течињата зацрвенуваат околу вратчето, позади ушињата и на обравчињата. Контактот со бацување, со наши раце, нечисти фаќање, милување, на сите им е најмило тоа што се донесе дома, меѓутоа, оние физички контакти со кожичката на детето, особено во првите недели после породувањето, е навистина, мислам, ризична за него и за неговото здравје. Да, во тој дел треба да се обрне повеќе внимание. Кога бебето е спремно за воведување на прихрана? Воведувањето на прехраната е на дохраната, го кажуваме ние, како доење плюс дохрана, е секогаш кога има потреба од млечна дохрана. Така. Како што зборував, значи исхрана по формула. Меѓутоа, воведувањето на немлечна храна, во смисол на сокови, кашички, кај нас се уште стои ставот дека е до 6-тиот месец, односно доктринарно после 6-тиот месец. Меѓутоа, ние во Сдруженијето на педиатрите веќе неколку пати сме дебатирале околу тој дел, дека тоа е многу касно и дека потребите на децата некаде со полни 4, во 5-тиот месец веќе се зголемуваат и децата имаат потреба од некаква си внесување на некаква немлечна храна. Заради тоа, според УНИЦЕФ имаше стари некои ставови, дека со полни 4 месеца, во 5-тиот месец веќе, кај децата може да се внесуваат постепено, еден по друг, бистри сокови, оние неутрални сокови, она овоше кој ние овде го имаме, тоа се јаболка, круша, вишна, се зависно сезонско, мада веќе немаме сезона, бидејќи во секое време имаме секакво овоше. Најпрво како компоти или како бистри сокови, потоа се и како поединечно внесување, а после со мешање на најразлични овошја и со зголемување на гостината, така до крајот некаде на 5-тиот месец или 6-тиот веќе почнуваат да се внесуваат и кашичките, прво овошните, а потоа постепено по некој си распоред, ние имаме редослед на исхрана, се внесуваат и зеленчуковите каши. Неправилно е внесувањето на сокови некаде пред 4 полни месеци, бидејќи јас имам практично ова од пракса го зборувам, мајки кои порано внесуваат, некаде после 3-тиот месец започнуваат да внесуваат сокови. Не сметам дека е страшно направена голема грешка, бидејќи ставовите наши пред 20 на години беа дека од 15-тиот ден сме внесувале сок од морков и сок од јаболко. Тоа сега сосема се покажа дека е неправилно и стојам за тоа дека е неправилно, меѓутоа прашањето е дали да се пролонгира до 6-тиот месец. Јас сметам дека тоа теоретски да, меѓутоа практично тешко изводливо. Во 5-тиот месец веќе се започнува со внесување со 4 полни, во 5-тиот месец се почнува со внесување на бистри сокови, потоа густи, постепено, значи сукцесивно едно по едно, поединечни, па со мешање на повеќе овоше, па на крајот со овошни кашички, кога ќе се заврши со тој дел, се започнува веќе со зеленчуковите. Или јас имам обичај во пракса да кажам, еден месец се што расне над земја, а еден месец, после наредниот месец веќе кромпир. Сите ме прашуваат за кромпирот. За кромпирот подоцна. Значи, на дрвје што расне, тоа се дава во 5-тиот месец, а во 6-тиот веќе зеленчуковото овоше, зеленчукот и овошето заедно мешани или комбинирани во најразлични сокови и кашички, секако доењето продолжува. Така, кога растат првите запчиња кај бебето, што и како препорачувате? Пошто тоа е тежок процес. Тоа е еден многу тежок процес, особено за мајките, а исто така и за дечињата. Запчињата кај децата раснат во различен временски период. Ние сме имали дури и бебиња кои се раѓаат со запчиња. Што значи и тоа е спорадично, меѓутоа веќе од втората половина на првата година веќе започнуваат првите запчиња и тоа е поврзано субјективно кај повеќе деца и со пореметување на исхраната, со пореметување на здравствената состојба, кај некои со покачување на температурата. Тоа е период кој мора да се помине. Секако дека не треба да се откажуваме од некои навики поради сето тоа, во смисол храната на децата треба да само да се прилагоди, а не да му се отстрани од исхраната. Ако не е сурова, ако не се големи парчиња, нека е пасирано детето да може да го изеде тоа што треба да го јаде.
Значи, премачкувањето, ако ви беше целта тоа да ја кажам, бидејќи голем дел од мајките взимаат препарати кои локално се анестетици и влијаат врз состојбата на детето и зависно од тоа колку ќе бидат издозирани и на каков начин. И јас лично, мада можеби не сум јас со најдобри гледишта во тој поглед, меѓутоа јас лично не ги препорачувам, бидејќи тоа е сепак локална анестетика, се работи за детенца од 5, од 6 или од 7 месеци. И се што е во хемија или се што е лек, колку можеме да го детскиот организам штедиме, тоа ни е целта. Совети до секоја мајка, па и до идните? Со еден збор, прекрасно е да се биде мајка, прекрасно е и чувството да се чува бебе, тешко е и јас кажувам, ако не се толку мили, а се толку многу тешки за исчувување, нема ни едно да се исчува. Значи, прекрасни се, пружаат животот го заокружуваат, фамилијата ја заокружуваат. Мислам дека тоа е целта на секој еден, тоа ни е во природата наша дадено, а особено јас како педијатар ги сакам децата и ми се составен дел од животот. Така. Јас ви благодарам пред се за одвоеното време, за несебичните совети кон нашите гледачи. Навистина има многу работи што можеме да ги научиме од вас, од една успешна и прекрасна личност како што сте вие, а веќе гледачите знаат каде да се обратат. Ви благодарам и на вас. А вие, драги гледачи, се надевам дека го задржавме вашето внимание. До родителите и до идните мајки, не заборавајте дека имате огромна привилегија, можејќи да гледате како пред вашите очи вашето бебе расте и се менува од ден на ден. Тоа е голема среќа, но сепак и голема одговорност. Сепак не сте сами, до вас е вашето семејство, а и ви советите од педијаторот Марина Гацова, знаете каде да се обратите. Останете со нас, се враќаме веднаш во студио.